По барање на Обштината, Институтот за политички истражувања од Скопје месецов го испитуваше јавното мислење за работењето на Обштина Кочани. Во телефонската анкета 913 испитаници одговараа на 7 прашања поврзани со работата на градоначалникот, Советот на Обштината и Обштинската администрација. Резултатите покажуваат дека 69% од испитаниците се задоволни од работата на градоначалникот на Обштина Кочани, 51% се задоволни од работата на Обштинската администрација, а 40% од работата на Советот на Обштината. 53% од испитаниците сметаат дека Обштина Кочани се вбројува меѓу подобрите во споредба со останатите единици на локалната самоуправа. 75% од испитаниците дале позитивно мислење за изградбата на фонтаната во Трговскиот центар за реализацијата на проектот реконструкција на водоводната мрежа во средната зона на градот. 68% позитивно го оцениле асфалтирањето на улиците и патиштата и новите регистарски таблички со ознака КО. 77% позитивно се искажале за изградбата на тротуари во градот и паркингот кај катастарот, како и општинските стипендии и бесплатните курсеви по јазици и компјутери. Со висок процент е изразено задоволството од реализираните проекти. 87% за асфалтирање на нови и реновирање на повеќе улици во градот и селата, како и за проектот одвојување на атмосферските води и изградба на пречистителна станица. 86% за изградбата на повеќе наменски игралишта и училишни спортски сали во општината, а 84% дале позитивно мислење за манифестацијата Град на културата Кочани 2012. Резултатите ќе послужат како своевидна насока во натамошното работење на општината, Советот и на градоначалникот, кој генерално смета дека тие се добри и се должат на природот и резултатите во работењето. Испитаниците се од 7 делови од градот и 5 населени места – Оризари, Горни Подлог, Градовци, Привачево и Бели. Анкетата е изработена од Институтот за политички истражувања во Скопје по јавна набавка и со спроведена постапка согласно